Ви благодарам на сите за учеството и на оваа сесија. Бидејќи малку ја растегнавме агендата, ќе се обидам јас да бидам што пократок и со тоа да дадам и пример на нашите учесници на сесијата, кои но цело време сме свесни дека темата која што загатнуваме на оваа сесија, слобода на изразување и медиуми, е толку широка што е многу тешко да се концентрираат, кондензираат сите работи што треба да се кажат во овие околу 5-6 минути што ги има секој говорник на располагање. Затоа јас нема да должам, туку веднаш ќе преминам со тоа што е моја дела во име на Метаморфозис. Би сакал да дадам еден... Јас сум Филип Стојановски, инаку програмски координатор во Метаморфозис, и ќе дадам еден краток вовед преку презентирање на првиот извештај од проектот Обсерваторија на медиумските реформи, кој што го правиме во соработка со уште две граѓански организации. Тоа се Агора, Центар за промовирање на граѓански вредности, и ПИНА, Платформата за истражувачко новинарство. Упс. Океј. А проектот е направен со поддршка на Фондацијата Отворено Обштество, и ова што јас го представувам е дел од залагањата на еден многу широк тим луѓа кои што се дел од оваа заедничка акција и како коалиција, но и како представници на своите организации. Да не должам. Овде се гледа. Значи, цел на проектот е да се помогне во и да се придонесе во исполнувањето на итните реформски приоритети кои што се дел од реформскиот процес во Македонија и кои што која што цел треба да се направи со заеднички напор на граѓанското општество, кое што ќе овозможи потик и информирање на граѓаните, јакнење на нивната свест, за да може и тие на поширок основа да се вклучат во овие процеси. Тоа е невозможно без информирање, така што прва и основна функција на овој проект е следење на процесите на спроведување на реформите и известување на граѓаните за тоа, а исто така овозможување можности за диалог, дискусија помеѓу сите релевантни чинители и од страна на институциите и од страна на граѓанското општество и пошироко. Нашиот пристап во оваа ситуација е преку партнерство и со медиумите да се шири знаењето, што е една од основните постулати на Метаморфозис. И тоа го правиме преку вебсајтот Обсерваторија на медиумските реформи, односно адресата medieobservatorium.mk. Ја одбравме на латински со цел да биде што поинклузивна и да не мора да правиме повеќе верзии. При што, бидејќи се обраќаме до граѓаните на нашата земја, сите информации ги нудиме на два јазика, а по можности повеќе. И во соработка со низа медиумски проекти и организации, меѓу кои што и проектите на Метаморфозис, агенцијата Мета, МК и Портал, како и вебсајтот на организацијата ПИНА, која што е посветена на истражувачко новинарство и е дел од нашиот проект, бидејќи освен мониторинг извештај, самиот проект нуди вести, кои што цело време ја информираат јавноста за состојбите со реформите, но и истражувачки истории кои што подлабенски се обрнуваат внимание на некои од прашањата, како и периодични извештаи, квартални, од кои што првиот ќе може да го симнете од вебсајтот на проектот уште попладне, а исто така ќе ви пратиме и по мејл дополнително известување за сите што ги оставите вашите мејл адреси. Накратко, во итните реформски приоритети беа дефинирани од страна на Европската Унија како дел од процесот на приклучување на Македонија кон Европската Унија, и тоа се критериуми што ние треба да ги исполниме како држава за да може да бидеме
да го забрзаме нашиот прием во оваа институција. Во делот за медиумите се работи за 4 области. Реформа кај јавниот радиодифузен сервис, владиното рекламирање, овозможување на пристап до информации за новинарите, односно за јавноста, од страна на државните институции, како и разрешување на низа дилеми кои што се појавија во изминатиот период при спроведувањето на законите поврзани со клевета и навреда, но и потикнување на процесот на саморегулација како основа за развој на една слободна медиумска сфера, која што е практично четвртата сила, четвртата власт во обштеството, која што ги држи отчетни и одговорни сите други. Во нашата методологија применуваме исто така и некоја визуелни ознаки со кои што означуваме колку во даден област се исполнети приоритетите. Да не должам, во првата област за јавниот радиодифузен сервис имаме одреден почеток на активностите, но најголем дел од најавените и потребни реформи не се исполнети. Направена е само една реформа со укинување на радиодифузната такса, но таа отвара нови дилеми во врска со одржливоста, односно финансирањето на јавниот радиодифузен сервис, но и останува потребата за негова професионализација, која што мора да дојде со еден што посеопфатен процес кој што уште е во зачеток. Во врска со владиното рекламирање имаме прилично конкретни резултати, бидејќи владата изјави дека бланко ги укинува сите владени реклами, но остануваат прашања кои што се однесуваат на недоречености во врска со самата таа одлука, како и начинот на функционирање на владените служби во понатамошниот период, кој што треба јасно да се дефинираат и во рамки на легислативата. Како делумно исполнето, го означивме и прашањето за пристап до информации, бидејќи беше донесена одлука за декласифицирање на одредени податоци, како и обезбедување бесплатен пристап за новинари до одредени бази на податоци, но има бази на податоци во државни институции кои што се уште не се опфатени со таквите одлуки, како и прашањето кое што често го покренува медиумската заедница и граѓанскиот сектор за ажурирање, односно подобрување на законот за слободен пристап до информација од јавен карактер и неговата примена. Додека во делот за клевета и навреда немаме конкретни чекори во периодот прв на мониторинг. Јас би сакал да ви се заблагодарам за вниманието во овој момент и да ги поканам да продолжиме дискусијата со нашите наредни говорници. Според редоследот ќе го поканам господинот Цветан Станоевски од Комисијата за заштита на правото за слободен пристап до информациите од јавен карактер да даде мал воведен збор. Благодарам, Филип, на најавата. Јас сум Цветан Станоевски, ја представувам Комисијата за заштита на правото за слободен пристап до информациите од јавен карактер. Верувам дека повеќето од присутните се запознати за постоењето на оваа комисија. Ќе пренесам нешто повеќе како лични ставови, отколку како представник на комисијата. Се надевам дека со тоа и ќе задоволиме нешто друго, односно ќе побудиме малку интереси за ваше учество со ваши прашања. Значи, застапуваме едно право, човеково право, меѓу другите и правото да бидеме информирани, да даваме информации, да примаме информации. Сето тоа е добро запишано и во нашиот устав. Мислам, сме препишале од Европската легислатива, имплементирано е во Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер и како тоа изгледа во пракса. Во пракса се формира комисијата, таа веќе работи 11 години и е
единствен заштитник, законски заштитник на правото за слободен пристап до информации од јавен карактер. Тоа го кажуваат и нејзините надлежности, затоа што има повеќе. Меѓутоа, најбитната и основна е дека действува и работи како второстепен орган, односно одлучува по жалбите на оние баратели кои не се задоволни од одговорите или управните акти кои ги донеле првостепените органи, односно имателите на информации, кои најчесто не се многу волни да ги дадат и да ги споделат своите информации од јавен карактер со барателите. Ова го темелам на малку статистика која вели дека, бидејќи ние правиме само годишни извештаи кои ги доставуваме до собранието, ќе ви презентираме, еве да кажеме, од минатогодишниот извештај кој вели зборува за 619 жалби, за кои се донесени 269 решенија и 322 заклучока од страна на комисијата. Што би значило тоа за вас? Тоа значи дека комисијата решила навремено, постапила, не мора да биде во функција на суд, но 80% од она што го решила е во полза на барателите на информации. Тоа значи дека ние својата улога како комисија се трудиме и во рамки на своите можности и надлежности сме го направиле, задоволувајќи ја целта на законот, а тоа е секогаш барателот да биде во право и да ги добие бараните информации, што да седам од таа страна, јас ќе си контрирам себе си дали е тоа така и очекувам некој да праша дали е така. Конкретно за конкретни примери од невладините организации кои се појавуваат како 70% учесник во поднесувањето на барања за пристап до информации од јавен карактер. Последно што не радува во оваа мала статистика е тоа што гледаме будење кај физичките лица, бидејќи како баратели се појавуваат и физички правни лица и од нашата држава, но и од целиот свет. Тоа е еден од критериумите што го прави овој закон добар и го прави да котира на високото 16-то место од 111 земји во светот кои тангираат вакви закони. Ова не сме го направиле ние, тоа се потрудија од Центарот за право и демократија од Канада и видовме дека добро котираме, а од друга страна ги знаеме и своите можности дека иако сме во навод млад орган, 11 години постоиме, имаме можности да бидеме многу, многу уште подобри. Еден од критериумите на што би рипнале дури, да кажеме, на од 16-то дури до високото четврто место е да почнеме да казнуваме. Тоа не го направивме 11 години, сметајќи дека едукацијата е многу подобра форма од стапот. Сега зависи која институција, односно кој имател на информација, тоа ќе го свати, а која ќе го злоупотреби. Но, да се вратиме на она, не радува што покрај невладините организации кои се јавуваат, еве да кажеме, во овие неофицијални бројки зборувам од 1. јануари некаде до крајот на август, од вкупно 451 жалба, тука нешто ги гледавме бројките,
Поднесени се од невладини организации дури 234. Тоа е голем број, но сепак не е толку голем како минатите години. Но од физички лица има 212 и посебно што не радува е бројката 63, тоа се новинари. Но новинари не се само 63, затоа што во редот на правните лица, оние што се запишани, тука спаѓаат и Сдруженије на граѓани, кои исто така се занимаваат со истражувачко новинарство. И тоа е добро за јавноста да добие информации од прва рака. На кој начин ги добива? Тоа е она што се труди комисијата во рамките на своите надлежности и што не радуваат големите бројки на донесени заклучоци, кои се многу поголеми од решенијата за задолжување. Обично ги задолжуваме имателите на информации кои молчат пред барателите. Најлош е тој молк на администрација со кој се соочуваат големиот број од барателите на информации и тие се нормално незадоволни од тоа и одат на вториот степен кој се вика жалбена постапка и се обраќаат до нашата комисија која со своите можности, човечки ресурси што ги има, се залага и доаѓа до она супер бројка за мене од заклучоци. Што значи тоа? Значи дека со заложби на комисијата сепак доаѓаме, исчепкуваме позитивен одговор од имателите на информации кои не се доволно се уште гледаме свесни за својата улога во ова позади нас е општество. И тоа отварање како отворено општество се уште го држат во некои собствени рамки, мислејќи дека да, ги поседуваме тие информации, но не сме должни да ги дадеме. Накратко е да имаме на памет дека информација од јавен карактер, да не се буни никој, навистина е се што поседуваат имателите на информации, дали се на централно или локално ниво. Нас лично ни пречи што од 2010 година наваму од законот е истволен јавниот интерес како еден од критериумите во упис на иматели на информации, дадени се само јавните овластувања, пишани во закон или подзаконски акт, што не е доволно да се детектираат сите иматели на информации. Ја верувам дека јавниот интерес, тоа компаративно гледано со националните институции во другите земји кои ги имаме посетено, дури дел од барателите на информации се иматели на информации. Во одредени случаи истите треба пред јавноста да излезат не само упорно да бараат информации, туку да кажат отворено и тие што работат, на кој начин го работат, со кои средства тоа го работат и во чиј интерес го работат, бидејќи навистина јавниот интерес е голем и сакаат да бидат запознати дури со работата на невладините организации кои во реков во случајот на слободниот пристап се појавуваат како баратели во 70% случаи на во жалбената постапка. Предходно не знаеме и не можеме да дознаеме колку има вкупно барање, бидејќи оние што се некои позитивно одговорени или како усни или како писмени барања, дури не доаѓа до нас како извештај од страна на имателите на информации. Понатаму не знам што би ве интересирало околу законот, но оставаме три точки натака, некои недоречености, токму за да прашате во овој момент од мене уште една благодарност што бевме повикани и се надеваме дека комисијата и во натамошниот период
тја остварува доследно својата улога како единствен законски заштитник на ова човеково право и гледа во вас сите помошник за остварување на една друга цел за која сме дојдени денес овде сите заедно, односно со заедничка помош да направиме нешто што е повеќе од потребно, да ја прошириме оваа законска рамка во која се движи слободниот пристап, која и за нас е тесна. Значи, имаме закон, добар закон, но сепак не е најдобар закон. За да биде најдобар, не да се стремиме кон совршенство, но да биде барем подобар закон, треба промени, законски промени во надлежностите на комисијата. Се додека не се стори тоа и со ваша помош, а ние веќе го заговараме од 2013 навака и се тапка во место, се до тога ќе бидете незадоволни како баратели на информации. Се надевам натамо дека заедно ќе работиме и во акцискиот план, затворено владино партнерство и ќе издействуваме владата и Министерството за правда малку поажурно да поработат и собранието да ги донесе оние измени кои ќе значат на вистина слободен пристап до информација од јавен карактер. Благодарам господин. Благодарам господин Стајновски. Би сакал да ја поканам господја Драгица Љубецка од Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги да го пренесе ставот на институцијата и за тековните состојби во врска со нејзината надлежност. Благодарам, Филип. Јас ке зборувам повеќе за правните институционалните рамки на слободата на изразување. Значи, на сите ни е општо познато колку е важно правото на слобода на изразување за напредокот и за развојот на едно демократско општество, но и за развојот на секој човек. Нераздвоен дел од слободата на изразување и слободата на информирање. При ова, улогата на мас медиумите од особено значење. Ова улога која што медиумите имаат на куќа чувар е нешто што Европскиот суд за човекови права до сега многу пати го има потенцирано. Меѓутоа, не само што медиумите имаат задача да пренесуваат информации и идеи, туку и јавноста има право да ги прима овие информации и идеи. Слободата на медиумите е еден од најдобрите инструменти со кои се овозможува сечи и учество во јавни дебати и слободно формирање, мислење по прашањата кои се предмет на дебата. Слободата на изразување не е само право на политичарите, ниту пак е привилегија на новинарите, туку е универзално човекове право. Сепак, треба да се има предвид дека ова право не е абсолютно право и не може да биде уживано на начин со кој што се повредуваат правата на другите. И член 19 од Универзалната декларација за човекови права и член 10 од Европската конвенција за човекови права поставуваат неколку цели поради кои што може да се ограничи слободата на изразување. Поради почитување на правата или угледот на другите, заради заштита на национална безбедност, јавен ред или мир, моралот, здравјето, територијалниот интегритет, заради спречување на немири или криминал, или пак за одржување на непристрасност и авторитетот на судството. Секако треба да се има предвид дека ограничувањата не се наметнуваат туку така. Не може едноставно власта да се повика на националната безбедност или на некоја друга можност за ограничување и на тој начин да се прекрши човековите права. Напротив, треба да има добро воспоставен и има добро воспоставен процес за одредување дали слободата на изразување или кое друго било човеково право може да биде лимитирано. Тука зборувам пред се за трипартитниот тест на Европскиот суд за човекови права. Значи, првиот чекор е дали кое било ограничување мора да биде пропишано со закон. Вториот чекор е да се помине процедура на образложување зошто ограничувањето има легитимна цел и третиот е да се утврди дали ово ограничување е неопходно во едно демократско општество. Во Македонија сите знаете дека основните слободи и права првенствено се загарантирани со Уставот. Слободата на изразување и слободата на медиумите е гарантирани со Законот за медиуми и во овој закон е утврдено дека таа може да биде ограничена само во согласност со Уставот.
Но во Законот за медиуми се утврдени и посебните забрани, кои што се пренесени воедно и во Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Значи, тоа се забраните за содржини кои повикуваат на агресија, уривање на уставниот поредок, оружено насилство, дискриминација, потикнување и ширење на омраза. До сега агенцијата постапувала по последните два основа, односно постоење на дискриминација и говор на омраза. Кога говориме за појавата на говор на омраза во медиумите, треба да се има предвид дека не е забрането да се известува за евентуалното постоење на ваков вид говор во општеството, туку е забрането медиумите самите да бидат извор на говор на омраза. Ова произлегува од таму што граѓаните имаат право да бидат информирани за говор на омраза, а медиумите, како дел од својата редакциска култура, треба да имаат право односно правила, како почитувајќи ги професионалните стандарди да известат, а не да станат средство или инструмент за ширење на дискриминација или за говор на омраза. Како што веќе реков, нели во законот, односно во двата медиумски закони се утврдени посебните забрани, меѓутоа не се предвидени мерки за санкционирање доколку дојде до нивно прекршување. Имајќи го ова предвид, агенцијата досега делувала во две насоки. Имено се вршеа надзори, а од друга страна се презема низа едукативни мерки. Во случај кога вршевме надзор, го информиравме медиумот кај кој што беше констатирано прекршување, сме реагирале јавно, а за некој и дури за прашања за кои што сме немале експлицитна надлежност. За одредени предмети сме барале реакција од јавниот обвинител или од Комисијата за заштита од дискриминација. Воедно се обидуваме да воспоставиме и потесна соработка со Советот за етика во медиумите. Секако дека е потребно да има законски предвидени мерки за санкционирање, но она што е уште поважно е дека медиумската заедница треба да ја свати својата одговорност пред граѓаните. Треба сите да учествуваат во подигањето на нивото на професионално почитувањето на професионалните стандарди, што не може да се случи преку ноќ како што и падот или не се случи наеднаш. Но паѓањето на професионалните стандарди агенцијата предупредуваше во повеќе наврати, уште во 2012, кога ја правевме стратегијата за развој на радиодифузна дејност, која што се однесуваше на периодот 2013-2017. Од исклучителна важност можам да го споменам и водичот за говор на омраза, кој што за потребите на агенцијата го изработија ИПА експерти. И овој водич обезбедува јасни правила за тоа што е дозволиво, а што е недопустливо во медиумите. Овој водич, покрај на македонската правна рамка, во себе содржи осврт на релевантните акти на Европската Унија и на Советот на Европа, меѓународните конвенции кои што ги ратификувал или кои што пристапила Република Македонија, искуството на земјите членки на Европската Унија, како и релевантните случаи на Европскиот суд за човекови права. Документот е достапен на нашата веб страница на македонски, албански и на англиски јазик. Во текот на изминатите години, стручната служба на агенцијата организираше многу работилници и поединечни средби со новинари и уредници за различни теми уредени во медиумските закони, но и во изборниот законник. И од секогаш се потенцираше важноста на почитувањето на професионалните стандарди и на независната уредувачка политика. Имавме и посебен јавен состанок кој што беше посветен на професионалните стандарди. До сега, исто така и повеќе пати, преку сообщенија, апелиравме радиодифузирите да се придржуваат до новинарските стандарди и принципи, собствениците на сите медиуми да направат разлика помеѓу деловниот, политичкиот и приватниот интерес наспроти професионалното известување. Агенцијата ќе продолжи понатаму да реагира и јавно да ги објавува наводите за сите сериозни непочитувања на стандардите за вршење на дејноста и преку соработка со други институции ќе се обиде овие прекршувања да не останат незабележани и несанкционирани. Но она што е уште поважно е дека се потребни активности од повеќе субјекти. Прво, од страна на самите медиуми кои треба да организираат обуки за своите вработени, потоа од образованието, Сдруженијата на новинарите, граѓанските, невладините организации кои што делуваат во оваа сфера и така натаму. Благодарам. Ви благодарам, господи Љубеска. Веднаш преминуваме на представникот на една од најзначајните сдруженија
во оваа сфера, тоа е Сдруженијето на новинари на Македонија, господинот Иван Брешковски, кој што и како правник ќе ни го пренесе искуството во врска со една од темите што ги загатнавме на почетокот, а тоа е во овој контекст примената на законските рамки за клевета и навреда. Ти благодарам, Филип, на убавите зборови. Здраво на сите, се викам Иван Брешковски. Чест ми е денеска да говорам во името на Сдруженијето на новинари на Македонија, како едно најстаро професионално сдружение во државата. Иначе адвокат по професија, па тоа што ќе го говорам денеска има еден одреден адвокатски дел, адвокатски аспект кој задира во темата. На почеток, како вовет, би говорил за тоа како е регулирана слободата на изразување и генерално медиумите во Република Македонија. Повеќе ќе се осврнам во моето излагање на Законот за граѓанска одговорност за навреда и клевета. Помоце ќе навлагам конкретно во другите закони, бидејќи нема ни толку време на самата конференција. Ако се гледа правната, да наречам, пирамида или хиерархија во Македонија, слободата на изразување и генерално медиумите најпрво се регулирани со Уставот на државата, член 16, сите знаеме. Најбитен аспект тука е дека е забранета цензурата. Е сега, тука под Уставот, морам да ја споменам Конвенцијата за човекови права. Од кој аспект? Одредени правни експерти во државата ќе кажат дека Конвенцијата е одма под Уставот. Таа е закон во државата, на сите мора да ни стане јасно тоа и на професионалната јавност и на сите граѓани. Значи, во Македонија имаме Устав, имаме Конвенција за човекови права и судска пракса од Страсбур и под тоа ги имаме сите останати други закони, подзаконски акти. Како основен закон со кој се регулира работата на приватните радиодифузери и на јавниот сервис, се разбира законот со многу долго име, Закон за аудио и аудио-визуелни медиумски услуги, за кој моментално има и јавна расправа за негово дополнување и изменување и во насока на обезбедување на финансиска и институционална независност на јавниот радиодифузен сервис Македонската радиотелевизија и медиумскиот регулатор, Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги. Пред се. Освен овој закон, само ќе ги набројам како релевантни закони за работата на медиумите, новинарите, медиумските работници, се разбира Законот за медиуми, Законот за граѓанска одговорност за клевета и навреда, за навреда и клевета, пардон, Законот за авторски права, изборниот законит, Законот за пристап на информација од јавен карактер и се разбира кривичниот законик кој задира во темата на говор на омраза. Без разлика за каков тип на медиум станува збор, дали е тоа онлайн медиум или традиционален медиум, во основа важат сите правни начала за медиумите предвидени во македонската законска регулатива, во македонските закони. ЗНМ како здружение во изминативе години активно учествува во коментирање на содржината на овие закони, а често пати има и јавни ставови, како и публикации во насока на подобрување на текурната законска регулатива, која е релевантна за медиумскиот сектор. Овие препораки се базираат на најдобрите практики од регионот и од Европа, а преку инклузивен пристап со новинарите и правни експерти се прилагодени на локалниот контекст во Република Македонија. Освен ова, ЗНМ често е истакнува во јавноста и важност на постоечките закони да се имплементираат на неселективен начин и на транспарентен начин како гаранција за заштита на независноста на новинарите. Тука особено е важна, мора да се напомене, значи и судската пракса во случај каде има спорови против медиуми и новинари, особено против новинари, тоа поминатото беше инструмент за притисок против новинарите, кој се користеше, значи, порано, пред да се декриминализира клеветата и навредата. Во 2012 година, само чисто да напоменам, сигурно многу од вас го знаат, имаше над 300 случаи против новинари, значи активни судски случаи, и затоа тука ЗНМ како здружение предводеше на иницијатива за да се донесе нов граѓански закон за овие дела, преку кои ќе се заштитат правата на новинарите, но и ќе се даде можност преку демант или исправка да се избегнат долги и спори, скапи судски случаи.
Во денешно време, значи за разлика од минатото, овие постапки за клевета и навреда против новинари се се поретки. Така во 2017 година имаме еден податок што го добивме од одредени судови, најголемиот нели Македонскиот граѓански суд. Значи има, тоа е од јуни 2017 година, 39 значи вакви случаи против каде што една од странките во случајот е новинар. Тоа е, значи, тоа е позитивен тренд за да не се заплашуваат новинарите, значи со вакви постапки. Понатака во имплементирањето, значи, на овој закон, законот за граѓанска одговорност за навреда и клевета, според анализите на Сдруженијето на новинари и експерти пред се од Совет на Европа и од ОПСЕ, важно е да се напомене, тоест да се апелира судовите да ја применуваат праксата на Европскиот суд за човекови права во Страсбург. Таа пракса што се однесува, значи, на случај од член 10 од конвенцијата. При носење, значи, кога судиите ги носат своите одлуки, односно да цитираат конкретни случаи во образложението на своите пресуди. Значи, самите судии е многу битно, кога ги носат своите одлуки во образложението на своите пресуди, да цитираат конкретни случаи од праксата на Европскиот суд во Страсбург. Во делот, повторно тука остануваат одредени критики во примената на законот, значи законот како текст е добар генерално, значи во примената на законот за клевета и навреда, пак ќе кажам, остануваат долгите судски случаи, некои траат, значи по две години, треба долго време да се закаже првото рочиште, значи од поднесување на тужба, со што ваквата ситуација, значи за примената на законот е спротивна на самиот закон, бидејќи во самиот закон е наведено дека постапките овие се итни. Друг проблем е што моментално во Скопскиот граѓански суд судечки судии кои судат за навреда и клевета се на број двајца. Значи беа тројца и тоа беше малце, тогаш беа спори постапките, а сега се моментално двајца. Што уште може да речеме да го отежни тој процес на решавање на овие предмети, не само кога една од странките е новинар, него и кога се, значи, обични граѓани, да речеме, кои не се професионални новинари. Судот многу е важно, значи, да ги заштити правата на оштетените, значи, во споровите за навреда и клевета, без разлика дали се новинари или други граѓани, во согласно со праксата на Европскиот суд за човекови права. Тука морам нешто да напоменам сега во однос на онлайн медиумите, бидејќи нели темата е повеќе интернет, од адвокатски аспект да појаснам нешто. Тенденција на Скопскиот граѓански суд е да ги исклучува од одговорност, морам да ја отворам оваа тема, значи е да ги исклучува од одговорност штетниците што нанеле, да речеме, штета, и таа се докажала, да речеме, во некоја транспарентна судска постапка, таа се докажала, ама таа штета, таа клевета и навреда е изнесена преку онлайн медиум, односно портал. Судот ги исклучува од одговорност тие штетници по образложение, односно тоа се вика недостиг на пасивна легитимација, или да кажем, ете, дека не представува средства за јавно информирање. Е сега, ЗНМ како здружение, морам да напоменам дека ние не сме за, не е за преголема регулација, не е за регулација на интернет просторот. Ја само топката префрлам ке судиите. Во судиите е клучот. Сега имаме една друга ситуација, спротивна на Скопскиот граѓански суд. Имаме една друга ситуација од 2017 година, каде од Основниот суд во Охрид имаме пресуди каде е најдена одговорност на портал, а таа пресуда е и потврдена од апелација, значи од второстепен суд, од апелација Битола. И сега има една колизија. Еден суд вика вака, еден суд вика вака. Значи, битно е само доколку судовите, судиите се водат по праксата на Европскиот суд за човекови права, тогаш нема да имаме никаков проблем. Во праксата за Европскиот суд за човекови права, ако се, не е битно каде е нанесена клеветата и навредата. Значи, ако се докаже во една транспарентна судска постапка дека е нанесена клевета или навреда, тогаш судијата тоа ќе си донесе одлука. Како важен е сега друго, како важен процес за превенција на тужби кон новинари, секако многу важно, може и најважно, е промоција на саморегулаторните тела, односно механизми во медиумите. Значи, сите ги знаете, едното, например, е Советот за етика во медиумите, и да споменам и другото е Советот за чест при ЗНМ.
Тоа е со цел за решавање на евентуален спор надвор од судот, со што се избегнува нели судски трошоци, долги постапки, се постигнува ефект кој во јавноста ја крева свеста за важноста на професионалните стандарди во новинарската професија. Дури и во самиот закон е наведено дека судот мора да ги земе во предвид, значи ако имаме одлука ние од професионално тело, вон судско тело, медиумско, судот мора да ги земе во предвид приносењето на своите одлуки, тие пресуди од тие тела. Во секоја земја во светот, а особено оние што се ниско рангирани на светските индекси за слобода на изразување, како што е Македонија, каде според, например, Репортери без граници на 111 место од 180, а според Freedom House се смета за неслободна во аспектот, значи, за слобода на медиуми, важно е да нема преголема регулација во медиумскиот сектор. Значи, преголемата регулација може да донесе, значи, негативно да влие, да се одрази на независноста на медиумите и да ја наруши и така, значи, се уште кревката слобода со слободата на изразување во Македонија. Македонија е се уште, за жал, земја со низок степен на демократија. И пререгулација може само негативно да влие на тој процес генерално. Не мислам толку за сега, па приблагодарам. Благодарам, господин Бришковски. Само би сакал да напоменам дека во рамки на иницијативата за слобода на интернет, поддржана од АБАРОРЛИ, ќе објавиме низа извештаи за секоја од овие теми, меѓу кои што еден од составените делови на извештаите се и описи на судските случаи од судот во Страсбур, за да може не само општата јавност, туку и еве и судиите, ќе ги доставиме до нив посебно, за да може да се подсетат на оваа нивна должност, бидејќи таа судска пракса е дел од нашиот законски систем. Тоа не замерат судиите што ја префрлив моце топката ке ми. Но и сите чинители мора да ги имаат овие знања за заеднички да го градиме системот понатака. Јас ќе поканам господја Искра Белчева од Центарот за управување со промени да ги презентира нивните искуства и истражувања и ќе се извинам што малку ќе навлеземе во паузата, но се надевам ќе ни дозволите за уште двајца важни говорници да ги изнесат своите ставови, а исто така ќе имаме можности за дискусија и во крајната сесија, која што е баш дискусија. Да, добар ден на сите. Моето име е Искра Билчева Ристовска. Го представувам Центарот за управување со промени, односно нашиот проект Истражувачко новинарство, чувар на демократијата и човековите права. Нашата организација, повеќето од вас ја знаат по работата во областите на добро управување, пред се во јавна администрација, но овој проект е малку специфичен, за нас особено важен, заради тоа што еве веќе го привршуваме, ова е втора година и има многу резултати кои се видливи на терен. Имано, проектот е поддржан од Европската Унија и од Британската амбасада во Скопје. Ние го спроведуваме заедно со Институтот за човекови права. Како што ви кажав, веќе втора година, завршуваме со крајот на декември. Нашите медиумски партнери во проектот се Фокус, Телма и Нова ТВ. Главната цел на проектот е да ги зајакнеме медиумите и граѓанските организации во реално остварувањето на правото на слобода на изразување. Преку промоција на истражувачкото новинарство, пред се, односно стимулирање на медиумите, граѓанските организации и широката јавност, односно граѓаните, да побаруваат повеќе истражувачко новинарство, со цел да може граѓаните да бидат поинформирани и да ги носат своите одлуки врз основа на повеќе информации, и секако зајакнување на капацитетите на новинарите преку зајакнување на преку нивна едукација, односно за етичките и професионалните стандарди. Има повеќе постигнувања на проектот, нема да се задржувам многу на сите, значи работевме со неколку таргет групи, за мене најважната беа студентите. Со студентите имавме најмногу ангажман, имавме цела серија на обуки кои се спроведува на универзитетите во Скопје, во Штип и во Тетово. Над 150 студенти ги посетија овие обуки, потоа имавме и летна школа за истражувачко новинарство, која беше малку попосветена на техниките на истражувачко новинарство во однос на судството и човековите права. Понатаму имавме дел од студентите кои посетуваа пракса во нашите медиуми кои беа соработници во проектот, но
да речеме, најважниот резултат кој успеавме да го постигнеме со студентите е тоа дека некои од нашите студенти кои беа вклучени во проектот денес се вработени во медиумите со работници на проектот. Другата таргет група ни беа младите новинари, кај кои еднакво како и кај студентите почувствувавме потреба дека треба да се работи на зајакнување на употребата на етичките и професионалните стандарди, пред се на остварувањето на правото на слобода на изразување. И од тука и се најдовме нели денес засегнати да ги презентираме овие работи. И третата група која беше офатена со проектот се граѓанските организации кои спроведоа 8 мали проекти во рамки на нашата шема за регрантирање од проектот. Малите проекти се однесуваа повторно на промоција на истражувачкото новинарство во областа на демократијата, судството, човековите права. Најважниот веројатно резултат од проектот е тоа дека овие граѓански организации, заедно со нас, организациите кои го спроведуваме проектот, и медиумите кои соработуваа со нив, ја креиравме платформата Истражи факти. Тоа е платформа за соработка и диалог меѓу граѓанските организации и медиумите за истражувачко новинарство. Значи, поддржана е од овој портал istrazhifakti.mk. Изгледа вака, ве поканувам сите да го отворите и да го посетите, и внатре се објавени сите резултати од проектот, меѓу другото анализите кои ги направивме ние како организација, сите истражувачки истории кои во голем број беа продуцирани во рамки на проектот, но денес продолжува да постои како една платформа на која секој кој е заинтересиран може да се приклучи и може да добија партнери за истражување. Значи, тековно е објавен и веројатно што долго ќе биде објавен, еден отворен повик за истражувачки идеи, кој е отворен за сите студенти, граѓани, новинари, граѓански асоциации, да пријават било каква идеја за истражување, а ние ќе им овозможиме да се здружат заедно со медиумите и граѓанските организации кои се дел од платформата, да продолжат заедно да истражуваат на одредена тема. Сметавме дека здружувањето на граѓанските организации и медиумите е уникатно, бидејќи тие се надополнуваат во различните методи на истражување и потоа добиваат еден уникатен производ кој нели ќе има методологија на истражување аналитичко како што применуваме ние во граѓанските организации, новинарите ќе дадат малку повеќе публицитет на темата и така натаму, и тие заедно баш продуцираат некакви уникатни историји кои денеска покрена и многу општествени прашања, само баш дебата се покрена на неколку битни теми. Нема да должам, ние понатаму во текот на проектот повеќе публикации продуциравме, две се однесуваат комплетно на слободата на изразување, Едната е оваа посеопсежна анализа која ја обработува правната рамка за која веќе колегите зборуваа. Значи тука експертите работеа и на анализа на судската пракса од релевантните органи, работеа, не знам, на презентирање на нашата национална регулатива и така натаму. Но втората, да речеме, поедноставно напишана публикација е прирачникот за слобода на изразување, односно за остварување на правото на слобода на изразување, која беше намената пред се за студентите и за младите новинари. Многу ни беше битно да им овозможиме еден ваков прирачник, заради тоа што увидовме дека кај нив не е доволно развиена таа вештина за комплетно остварување на ова право, бидејќи не е толку застапено во програмите на факултетите. Дури работејќи со студентите, малку приметивме дека се развиени веќе две групи на студенти, едните кои сметаат дека како новинари нели имаат неограничено право на слобода на изразување, за нив нема граници, тие се, да речеме, слободни да кажат се што сакаат, поведени се од тоа дека утре нема ниту да одговараат пред надлежните органи, нели, по примерот на некои нивни предходници кои ги забележале во општеството, и една друга група на новинари, односно студенти и млади новинари, кои, да речеме, се и прекумерно исплашени за тоа дека не слободно можат да ги изразат своите мисли, од друга страна поведени од примерите кои ги видовме со тешките судски постапки и така натаму на нивните постари колеги. Затоа најмногу работевме со овие групи, млади новинари и студенти, и после работата со нив сакавме да спроведаме едно мало истражување меѓу самите новинари за тоа колку се
Да, за тоа колку се употребуваат етичките и професионалните стандарди во новинарството денес, што самите новинари мислат за ова, вклучувајќи го и остварувањето на слободата на изразување, и меѓу широката јавност, односно како широката јавност препознава остварување на ова право. Тука извадив повеќе графикони, нема многу да должам за ова. Целата анализа ќе биде наскоро објавена на овој портал што ви го покажав, istrazhifakti.mk. Но на пример еве неколку од прашањата кои ги поставивме на широката јавност однесуваа дали се употребува говорно омраза во медиумите. Повеќето, како што ќе видите, ова одговори се од афирмативна природа, или не знам дали повеќето од новинарите дискриминираат на било која основа, или дали медиумите вршат политичка пропаганда, сите се повеќе, пак ќе ви кажам, кон афирмативната страна. Значи, покажува еден таков негативен поглед кон медиумите. И од друга страна, колку и да покажуваа нашите резултати, дека сепак граѓаните комплетно ги добиваат информациите од медиумите, пред се од телевизијата. Можеш и понатаму. Е, ова последново може да ви покаже пак од друга страна недоверба. Односно, кога ги запрашавме граѓаните, дали медиумите, односно информациите кои ги добивате преку медиумите и новинарите, влијат на вашите политички ставови и одлучувања, повеќето овакво рекоа дека не. Односно, над 60% од широката јавност рече дека не веруваат, односно, не се под влијање нивните политички одлуки од медиумите. Од друга страна, уште неколку само прашања кои ги поставивме меѓу новинарите, исто така се однесуваат на употребата на овие професионални стандарди, и нели дали постојат корумпирани новинари во Македонија, повеќето се... повеќето новинари одговорија да, дали, не знам, сте под притисок, дали имаше, дали имате влијание од уредниците во вашите медиуми и така натаму. Сите беа повторно многу повеќе откриваа дека професионалните стандарди не се користат. И на крајот, кога ги прашавме, ете, што вие мислите каков углед денеска новинарите имаат во Македонија, односно, што вие мислите каков е... каква е довербата на широката јавност во новинарите, ќе видите многу негативен... Ова голема... Големото синило е всушност вика низок углед и да. Делумна доверба. Да, повеќето е делумна доверба. Значи, за жал, заклучокот од нашиот проект, иако повеќето од заклучоците заедно со препораки ќе ги видите наскоро во анализата, беа дека е сериозно еродирана довербата на широката јавност во новинарството и во медиумите, а иако има повеќе професионални препораки кои ќе следат, една од препораките, односно како решение кое ми ја понуди на студентите и на младите новинари, еден од нашите говорници, почитуваниот Пол Раду, која, не знам, познат истражувачки новинар на Балканот, им рече на студентите дека единствениот начин до успех е всушност почитувањето на овие стандарди на интегритет и професионалност, меѓу кои и остварување на правото на слобода на изразување во законски пропишената рамка. Благодарам, Искра. Последено се надевам како се да последен во оваа сесија, но меѓу најважните 6 говорника ќе биде господин Дејан Георгиевски од Центарот за развој на медиумите, организација која што има долгогодишна дејност на мониторинг на развојот на медиумскиот сектор, негово помагање, но и укажување на сите прашања што треба да се решат без влакна на јазикот. Дејан, повели да не должам јас да имаме повеќе време за тоа. Благодарам, Филип. Значи, ќе се обидам јас да не должам за тоа што предпоставувам дека имам понешто ограничено време. Ние сега во моментот се наоѓаме во фаза, почнуваме со еден дел од реформите на медиумскиот сектор, тоа е обид законодавно да интервенираме таму каде што можеме, за да им обезбедиме, како што мислам дека правилно рече и министерот Манчевски, на медиумите и на новинарите сами да тргнат во реформи внатре во регулацијата по некој саморегулаторен пристап. Од друга страна, колку ќе биде саморегулаторен
повторниот пристап доволен не е сосема јасно, затоа што кај нас очигледно е, а и мојата предходничка сега пред малку зборуваше, дека кај нас постои јасно изразена обштествена потреба да се направи нешто во врска со медиумите, со новинарството, и еден од најдобрите изрази на тоа беа протестите што ги имавме пред разни телевизиски станици, протестите пред нашето регулаторно тело. Нема многу да зборувам за реформата и за предложените промени на законодавството, меѓутоа, она што морам да предупредам е дека ќе мора низ целиот тој процес, прво, значи, не сметам дека овој предлог што сега е, нели, на маса и за кој сега коментираме, треба да биде крај на законодавните интервенции, се извинувам, и дека понатаму ние доправа треба да седнеме во организирана јавна дебата и расправа и да расправаме за тоа какви и што интервенции ќе ни требаат во други делови, посебно во делови кои што прибег ги спомнува, итните приоритети не ги спомнуваат, прашањето на одржливоста на пазарот, тука влегува, нели, и владиното финансирање, прашањето на медиумската собственост, кое што на многу поживописен начин го илустрираше Саше Ивановски пред некој ден на јавната расправа. Ја не ги би ги повторувал тие зборови, меѓутоа илустрацијата беше добра. Затоа што не верувам, гледајќи го контекстот и кај нас локално, а особено глобалниот контекст, на се помалку пари од кои што би се финансирало новинарството, на се повеќе конкуренција за тие малку пари, вклучувајќи го и интернетот, и со сите промени што ги донесе, за кои што немаме време сега да ги елаборираме, она што ние би биле задоволни е ако со оглед на контекстот, со оглед на потребите, ние успееме во првата фаза, прво, да добиеме вистинско регулаторно тело, кое што ќе има вистинските моќи и овластувања да биде водечкиот и, ако сакате, единствен суверен во областта на радиодифузијата, која што кај нас очигледно е клучна, или ја сметаме за клучна, и која што ќе може да поставува политики, ќе биде професионално, ќе има, значи, и професионалните, експертските капацитети, интегритетот сами ќе си го градат, тоа не можеме ние да им го дадеме, за да ги усвојат и применат вистинските политики, кои што ќе доведат до тоа, значи, основно е некако да се избориме за пазарот да се сведе на својата вистинска димензија. Сите проблеми што ги имавме до сега произлегуваа од презаситеност на пазарот. Македонија е мала држава по население, 2 милиони номинално, ако сме толку и реално во овој момент, да речеме, е невиден успех за нашата антиимиграцијска политика. Слаба економија, што значи слаб капацитет на пазарот за огласување, а имаме медиумска сцена, барем во радиодифузијата, како да сме отприлика едно 100 милиона народ, на една високо развиена богата економија. Тоа, брате, не може, и тоа ги носи проблемите, затоа што ја намалува цената на корупција, ако сакате. Немам поинаков збор да кажам, целата таа ситуација ја намалува цената на корупцијата, а на корупцијата, за жал, не се покажа имуни ни, особено медиумските собственици, и понатаму следствено се во таа хиерархија. Значи, втора работа на која што ќе треба да се фокусираме, ми се чини, во наредниот период, бидејќи тоа е приказната сега во светот. Значи, пари нема да ги има, консензус е веќе повеќе години, дека адвертайзингот како извор на финансирање на новинарството, зборувам, е изгубен. Она што нашите напори ќе треба да бидат насочени е да се зачува типот на новинарство, не нужно на индивидуални медиуми, не нужно на печатот како нешто што го купуваме, меѓутоа на новинарството што го негуваше тој печат, како што го знаеме, значи, колеги, како, еве, кај нас Дневник на времето или се Слободен печат, сите вестници, како New York Times, како Guardian. Значи, работата е тој тип на новинарство и мислам дека напресто ќе дојдеме до заклучокот дека ќе мора ние како општество да одлучиме како ќе го субвенционираме и финансираме за да го зачуваме тој тип на новинарство, кој што очигледно ни е потребен,
ние го имавме Груевски и груевизмот, американците сега го имаат Трамп, се случи Брекзит и тие само покажуваат колку е значаен тој тип на новинарство, кое што ја зборува вистината, кое што истражува длабоко, кое што ги следи обществените промени. И сега тоа ме води кон втората работа, јавниот радиодифузен сервис, за кој што ми беше посебно посочено дека треба да се посветам. Ке се потрудам и тука да бидам краток. Јавниот радиодифузен сервис е инструментализација на одредбите од член 16 од нашиот устав. Значи, уставот гарантира дека ќе имаме слобода на изразување, вклучително и слободата на информирање, пренесување и примање информации. Јавниот радиодифузен сервис е инструментализација на тоа право. Јавниот радиодифузен сервис, се да набројам што све треба да прави, освен што треба да ни информира, забавува и едуцира, треба да се грижи за сите различности во македонското општество, а ние сме различни по толку многу основи: етничка, конфесионална, регионална, град, село, алтернативна, висока култура, традиционална култура и така натаму. Јавниот сервис, всушност, секогаш кога ќе кажеме дека нешто мора да имаме од програмски аспект во радиодифузијата, тоа е примарна обврска на јавниот сервис. Комерцијалниот, ако има пари, ќе има, ако нема, ќе нема. Ако сакаме да има и комерцијалниот, тогаш ќе треба да му понудиме друга заштита на пазарот за да ги компензира тие пари. Тоа никогаш до сега не го правевме, туку само трупавме нели нови медиуми на пазарот. Ке се снајдат, тоа ни гледаме како се снаоѓа и како минатата власт најбезобразно, најдрско и најбескрупулозно ја злоупотреби таквата позиција. Значи, од таа гледна точка, јавниот сервис мора да постои меѓу другото, и како гаранција дека ние ќе имаме информирање за тоа што пазарот го снемува, комерцијалниот интерес во медиумите, посебно во радиофизијата, го снемува, во еден момент во Македонија комерцијални медиуми може и да нема. Ние моментално немаме пазар. Ако пресметаме какви буџети имаат нашите колеги во регионот, не зборувам за РТЛ, за МБС. Во регионот, и ако испоредиме со буџетите на нашите телевизии, ние всушност и сега имаме пазар за може би една до две телевизии на национално ниво. Не повеќе. Значи, комерцијални нема да имаме, а мора да имаме радиодифузија, програмска понуда, и затоа ни е потребен меѓу другото јавниот радиодифузен сервис, и не ги разбирам луѓето кога што велат, абе шо ке ни е? Абе тоа не ни треба. Зашо да го плаќаме? Затоа мора да го плаќаме, и затоа е тој битен. Втората работа што се одесува до јавниот радиодифузен сервис, и што ќе биде, јас се надевам, дел од овие законодавни реформи, е што тој мора да биде неговата реконструкција, не смее да биде прашање на тоа колку проценти од буџетот ќе одвоиме, неговото финансирање. Туку прво треба сите да седнеме како општество, некој тоа треба да организира. Ја предпоставувам дека најдобро би било да го организира тоа програмскиот сервис, кој што допрва ќе го избереме, кој што ќе има потребната експертиза, независност и така натаму. И ние да се договориме што бараме од него, што очекуваме да ни даде, какви програми, колку канали ќе бидат тоа, колку луѓе, колку тоа ќе кошта и кога ќе видиме колку тоа ќе чини, тогаш ќе размислуваме дали имаме пари, од каде ќе ги најдеме тие пари или нема да ги најдеме. И мислам дека ова е доволно шлагворд за една идна дискусија и само ова сакам да го додадам. Значи, ние цело време, скоро се сетив на еден афоризам од Душко Радович, кој што мислам дека одлично ја го отсликува нашиот пристап и регулаторен и на општеството кон медиумскиот сектор, кон радиодифузниот сектор, кон јавниот сервис. Душко Радович во Београд, добро утро. Еднаш одаме на вели вака, еден од тие афоризми, вика: "Не сте завршили школу, удајте се. Немате посао, родите дете, ништо не решава мање проблеме као још веќи проблеми." Е така ние се однесувавме досега кон нашиот медиумски сектор. Се надевам дека тоа ќе се промени. Благодарам. Благодарам, Дејан. И благодарност до сите говорници и вам за трпението како публика. Дали некој би сакал брзо да даде некоја забелешка или да преминеме на кратка пауза, по која што веднаш потоа ќе ја почнеме наредната сесија, а да ги оставиме просторот за дискусија во последната сесија на менето за дискусија? Повелете на пауза и веднаш почнуваме, земете си кафе, чај и веднаш потоа почнуваме со наредната сесија. Фала ви многу.